точно таму сум втора сезона. Моментално ми е преубаво. На почетокот кога отидов ми беше многу чудно затоа што сум надвор од Европа, што би рекла. И ми беше не знаев дали ќе се снајдам и како ќе биде затоа што претежно се во клубот Русинки, руска управа секако, но имав голема поддршка од мој тренер, Данска. И многу ми беше полесно затоа што кога имаш тренер во друга држава што не е Русин, што е од страна, како јас странец, многу е полесно. Имавме поддршка едни со други, се прилагодивме на многу брз начин. Ме изненадија русинките затоа што беа премногу комуникативни и гостопримливи. Не очекував таков старт, но навистина пријатно ме изненадија и сега моментално сум пресреќна таму. Втора година ми е, се прилагодив буквално за се. Како е да се живее таму, како е да се игра ракомет, буквално во секоја смисла сум сега пресреќна. Секако. Кој е официјален јазик на кој комуницирате? Но претежно сега мене ми е затоа што сум постојано со русинките и на многу брз начин се привикнав на руски јазик. На почетокот кога отидов ми беше премногу тешко, но баш мислев дека на ист некој јазик сме, но воопшто не е сличен, али сега за сега сум буквално на руски јазик, секако со странците сум на англиски. Го научив. Не перфектно, но за да се снајдам, да комуницирам, да вратам, го знам. Но ете имавме и две шанси во купот и супер купот, не успеавме. Но мислам дека имаме нови засилувања. Ни требаше некој краток период да ги вметнеме во нашиот систем, се вратија и Дарија Димитриева и Полина Видојхина. Мислам дека како што тргнавме сега во Лигата на шампиони, мислам дека наскоро едва го чекаме тој меч против Ростов, затоа што и доста коментари има од нивна страна, од страната на играчите од Ростов, така да едва чекаме сега да налетаме ни на други. Да, но не многу често, но се слушаме. На жалост. Знаеш како е, понекогаш и можеби да имаш добар старт, но потоа да одиш надоле. Јас се надевам дека ние ќе го држиме овој континуитет на наша игра, затоа што имавме перфектен старт и јас навистина се надевам дека ќе продолжиме со исто темпо, со иста мотивација и инспирација нормално, затоа што Лига на шампиони е за мене едно од најдобрите надпреварувања во ракометот, што може една ракометарка да ги посака, освен на страна од светско и европско првенство секако. Да, но во Москва и не е баш популарен ракометот. Дали ми недостасува? Бев пред се дома. Нормално домашен играч, клуб бренд со години.
Моментално може да кажам дека не ми недостасува толку многу затоа што ваму оставив некој впечаток, ме поштуваат навистина на многу големо ниво, обострано, имаме голем фидбек. Не ми недостасува толку многу што ми недостасува да бидам дома, домашен играч и да играм дома, така. Но во Русија исто се чувствувам навистина како да сум дома. Тоа е благодарение на тренер, на управа и на играчите дефинитивно. Дефинитивно, да. Не би открила. Но кога би дошло такво време, секако дека ќе објавиме и ќе знаете. Мислам дека е рано за таков некој чекор, затоа што имам некои амбиции, имам некои цели што за мене се уште не се достигнати како што јас имам замислено. Така, сакав да се надоврзам исто на кога зборуваше ти за Русија, за руските на ракометарки. Во Русија претежно они вложуваат во играчи затоа што сакаат иднина со репрезентација. Значи сакаат голем резултат и успех со репрезентација. Кај нас мислам дека е проблем затоа што претежно овде не се вложува. Пред се затоа што ние искочивме, има дел од репрезентативките што се навистина во многу добри клубови надвор од Македонија. Кога би имало нешто во Македонија, кога би се вложувало имаме секако талентирани, премногу талентирани ракометари. Но во Русија они вложуваат во тоа за да се изградат тие ракометарки како навистина големи ракометарки. А мислам дека тоа не недостасува тука кај нас, затоа што ние кога доаѓаме во репрезентација се чувствува голема разлика меѓу нас и домашните ракометарки. Но не би апелирала, но имаме и големи стручњаци во ракометот, тренери. Нормално дека секој играч, ако сака да достигне некој успех, да напредува, мора да вложува во себе. Така и јас направив пред 10 години. Нормално. Тоа се, мислам дека почнува од себе, потоа пратење на модерниот ракомет, идолите, така да мислам дека пред се прво треба да вложува секој играч во себе и да вложуваат големите луѓе во ракометот во Македонија. Нажалост тоа не е така моментално. Ние имавме, мојата генерација имаше од кого да учи. Значи тоа време било баш да те мотивира да достигнеш некој ниво, да надменеш некоја репрезентативка, некоја што била на твоја позиција. А моментално сега во Македонија тоа не е така, затоа што ракометот е дефинитивно паднат на многу ниско ниво. Многу нормално, не би коментирала на таа тема. Затоа што верувам дека почнуваме, имавме и состаноци, имавме разговори едни со други, ветивме дека ќе имаме сега навистина, затоа што можеби некој ќе коментира, нема 7 години, никаде ве нема, не можете да поминете бараж, не можете предквалификација да поминете, да ја се сложувам, но ние си ветивме едни со други дека ќе почнеме од некој почеток, дека ќе имаме некој нов старт и не би коментирала дека имаме некоја пречка сега на овие предквалификација против Грција, Литванија.